35-годишниот Зоран од Пехчево е најмладиот учесник во првиот натпревар во малишевијата во стрижење и молзење на овци што се организираше во Пехчево. Тој има 10-годишно искуство како сточар. Треба брзина, треба да знаеш од кај да почнеш, кај да завршиш и тоа е. Филозофија нема некоја многу голема, али треба пракса. Пракса треба за секоја работа. Првиот натпревар во стрижење и молзење овци во малишевијата е идеја на сточарот Мануил, кој преку Здружението Напредок и со поддршка на Мрежата за рурален развој собра 15 сточари кои си ги одмеруваа своите професионални вештини како сточари. Едина овде егзистенција и можност за развој на нашиот регион е сточарството. Имаме предвидено символични награди за прво, второ и трето место во молзење, исто така и три места награди се за стрижење. Натпреварот со кој се оценуваат вештините на сточарите значи и афирмација на сточарството, а во Македонија има околу 700.000 овци. Вакви настани би требало да се организираат на локално, значи на ниво, на локално или да кажам на можеби и на регионално ниво. Се среќава фелата каде што фармерите, одгледувачи на овци се среќаваат, разменуваат мислења, разменуваат искуства, се разбира ги искажуваат своите проблеми. Ние како фела настојуваме да дадеме одговор на тие прашања. Најдобри во денешниот натпревар беа натпреварувачите од Негрево. Во стрижење првото место го освои Горан Поповски, а во молзење овци Васко Гошевски. Организаторите се надеваат дека овој натпревар ќе прерасне во традиција во малишевијата.